Во здравствениот дом во Куманово се спроведува ревакцинацијата за лицата кои што веќе примиле една доза вакцина. Меѓутоа, запре масовната имунизација, бидејќи се потрошени сите количини вакцини. На овој пункт досега се имунизирани над 15.000 жители од североисточниот регион. Од здравствениот дом од Куманово не прецизираа кога ќе продолжи масовната вакцинација, односно кога ќе пристигнат нови количини. Од вчера почнавме со ревакцинација. Се тече во најдобар ред. Сите тие што примија прва доза си доаѓаат редовно на термин, на датум закажан и си ја примаат втората доза. Од поблаги симптоми, можно е, нели, како од секоја вакцина, да има реакција на место на убод, во смисла на оток, црвенило, болка, можно е покачена температура. Најчесто тоа се најчестите, значи, кои што би можеле да се јават. Здравствениот дом од Куманово формираше и мобилна екипа која во домашни услови имунизираше педесетина неподвижни лица. Здравствен дом формираше мобилна екипа, нели, претходен ден ќе остават најблиските на тие луѓе што треба да се вакцинираат, ќе остават податоци, адреса и ние се организиравме, наредниот ден одевме домашна посета, фактички дома ги вакциниравме луѓето. На ист начин ќе биде и ревакцината спроведена, само што ќе треба да се јават, да ни достават, значи, датумот кога е за ревакцина, ќе се организираме и на ист начин ќе биде спроведена. А кога ќе почнеме со нова тура на вакцинација, доколку има нови заинтересирани кои што не можат да дојдат, исто така може нивните блиски да дојдат да ги пријават, ќе бидат вакцинирани во домашни услови. Дел од кумановци кои што ги прашавме веќе примиле вакцина. Па не се пријавив, ама имам намера да се пријавам. Зошто не се пријавивте досега? Па, чекам малку да се размислам, да видам како кај другите ќе биде, како ќе оди. И по таа причина, меѓутоа, се повеќе и повеќе мислам дека треба и ќе се пријавам. Примивте прва доза? Примете првата доза, да. Се е во најдобар ред? Е, најдобар ред. Сега чекате ревакцина? Така, на 2-ри пак идам за другата. Ви благодариме. Фала ви. Пријавивте ли за вакцина? Сега втората, а примив еве. Примите, се е во најдобар ред? Супер, одлично, нема проблем. Не, нисмо још. Не сте уште? Зошто, стравувате или која е причината? Стравувам еден пат. Затоа, иначе нема проблем. Ревакцинацијата во Куманово ќе трае околу три седмици.